Опремата што ја донира и поддршката што ја добиваме од Соединетите Американски Држави значително ги зајакна стандардите и капацитетите на МВР и пограничните служби. Вака потенцираше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој заедно со амбасадорката Анџела Агилер беа на граничниот премин Богородица, каде се информираа за функционирањето на опремата. За 6 месеци откриени 49 кривични дела од областа на корупцијата, меѓутоа бележи намалување некаде за 22% споредбено со минатата година. Значи, ефикасноста на полицијата се зголемува, меѓутоа бројот на случаи кои што се во делот на корупцијата се намалува и за ова треба навистина енергична борба од сите институции, заради тоа што борбата против корупцијата најважно е да имаме след на активности, тоа што ќе го сработи полицијата да го процесуира обвинителството и судот. Амбасадорката Агилер го изрази задоволството што донираната опрема ги дава очекуваните резултати во делот на намалување на корупцијата, како и зајакнување на стандардите на МВР. Over the past number of years, since 2016, we provided Во изминатите неколку години од 2016-та обезбедивме близу 4 милиони долари опрема за поддршка на граничната безбедност. Дел од тоа се и камерите кои ги спомена министерот. Телесните камери имаат многу значајна улога во безбедноста на оваа земја, како и другата опрема за полицијата и другите безбедносни служби. As well as other equipment that we work together. За првите 6 месеци, како што кажа министерот Оливер Спасовски, откриени се 49 кривични дела од областа на корупцијата, што е намалување за 22% во однос на минатата година.